Ликовната академија при Универзитетот Гоце Делчев од Штип денес го отвори своето графичко ателие, донација од семејството на познатиот уметник Ѓорѓи Чулаковски Џото. Просторот е адаптиран за изработка на вакви графички дела, значи, сѐ она што самиот наш професор, уметник, во текот на неговиот живот го има дефинирано, остварено како едно творештво, се наоѓа тука во целиот овој простор, значи, од влезот на самата галерија па до целото ова студио. Значи, еден афирмиран уметник кој што работеше во 80-тите години и почетокот на 20-тиот век. Семејството на Џото одлучило неговите дела да ги подари токму во Штип, затоа што со градот ги врзуваат многу спомени. Драго ми е што донирав за Штип, бидејќи во далечните 80-тите години и 70-тите, јас прв пат дојдов во Македонија. Мојот покоен сопруг ме донесе тука во овој град, кај што тогаш живееше со поезија, со рецитали, со театри, глума и сето тоа, бев одушевена. Графичкото ателие на Ликовната академија и за студентите ќе значи многу, затоа што токму таму тие ќе развиваат графички вештини.